Штип конечно ќе го реши деценискиот проблем со водоснабдувањето. Со изградбата на двата резервоари, немањето на вода со кое посебно во летниот период се соочуваат жителите во повисоко населените зони ќе стане минато. Почна да се гради резервоарот Пребег, кој е дел од водоводната линија 2. Откако ќе биде завршен овој, ќе почне да се гради и вториот резервоар Мери, најави градоначалникот на Штип. Линија 2 е веќе комплетно поврзана, се веќе прават последните подготовки за поврзување до локацијата каде што се планирани двата резервоара и со тоа, кога ќе бидат изградени двата резервоара, да биде ставена во функција. Резервоарите Мери и резервоарот Пребег се издвоени средства од самопридонесот, со кој што ќе се реши долгогодишниот проблем на жителите на општина Штип со немањето на доволен капацитет во постоечката инфраструктура за водоснабдување. Со изградбата на двата резервоари и пуштањето на водоводната линија 2, освен решавање на проблемот со водоснабдувањето, ќе се овозможи урбанизирање на неколку локации, кои досега се користеа како викенд населби. Овде ќе поминува и новата обиколница, која ќе се гради со пари од унгарскиот заем. Ќе се додаде вредност и ќе се овозможи идно урбанизирање. Овде вклучувам населбата Плуждино, Кежовица, перспективно населби и места кои што може да се урбанизираат и со зона за лесна индустрија, но и со домување. Така да, сето она кое што го предвидува проектот, очекувам првата половина на 2025 година да биде реализирано, ставено во функција. Целиот проект, односно изградбата на линија 2 и двата резервоара, изнесува околу 2 милиони евра. 900.000 евра се од самопридонесот, а 1.100.000 евра преку програмата ТАФ, откако оваа компанија се откажа од изградба на карго аеродром во близина на Штип.